Денеска сум во посета на скопскиот и македонскиот бисер на туризмот, Кањонот Матка. Држете се цврсто, затоа што патот до таму е полн со дупки. Се наоѓам токму на местото каде што пред неколку недели имаше одран на карпи, со оглед на тоа што ова е многу посетено место и многу фреквентно со туристи, можело да биде и опасно по животот на луѓето. Од Центарот за управување со кризи велат дека ќе имале ад-хок мерки за вакви случаи и имаат на некои карпи поставено мрежи, но не на сите, така да е веројатно ова едно од тие каде што не била поставена мрежа, па се случил одронот. Во 2022-2023 година, по добиените сознанија за опасности од паѓање на голема карпа од 20 тони која би можела да ја загрози браната Матка и можно поплавување на пошироката околина, Центарот за управување со кризи започна низа координирани активности кои резултираа со инвестиции на ЕВН Македонија. Една од активностите беше предупредување со текст „Строго забранет пристап, можен одрон на карпи“ на македонски, англиски и албански јазик, со што практично се забранува приот до десниот бок каде се наоѓа споменатата опасна карпа. Иако долж патеката на Кањонот Матка има неколку знаци за опасност од одрон на карпи, јас навистина не знам како тие знаци би ми помогнале во случај некоја од овие карпи да реши да се одрони. Под одредени надворешни влијанија може да се лизне и да падне во насока на ѕидот на браната. Траекторијата не може однапред да се предвиди. Едната можност е да падне во десна страна од цртот и тогаш таа не би била опасна, но опасната варијанта е да падне во својата десна страна, од оваа страна, во тој случај истата може да го загрози одводниот канал.